Иако од Министерството за здравство беше најавена итна истрага и информации за смртта на 7-годишното девојче, кое се лекуваше во тетовската болница. Денес по спроведената инспекциска контрола на инспектори од Државниот здравствен и санитарен инспекторат, во јавноста нема информации за можните причини за смрт. Од ДСЗИ децидне дека резултатите од истрагата ќе ги достават до Министерството за здравство, кое ќе одлучува за понатамошните чекори. Од ОИ од Тетово велат дека е во тек постапка која ќе ги утврди причините. Оттаму дополнуваат дека се издадени повеќе наредби и насоки по кои вештите лица треба да постапат. Основното јавно обвинителство Тетово издаде повеќе наредби и насоки за да се истражи начинот на кој телото на починатото девојче било предадено, односно преземено од семејството. Дополнително издадена е и наредба за обезбедување на медицинска документација, а се вршат распити на повеќе лица. 7-годишното девојче првично било третирано во приватна здравствена установа, но по влошување на состојбата било префрлено во Тетовската клиничка болница, каде подоцна и починало. Од Тетовската болница велат дека биле запазени сите протоколи на лекување. Била побарана помош од ОРЛ за аспирација на секрети од усната шуплина. За жал, за време на интервенцијата, пациентката не покажа знаци на реакција, пошто беше итно префрлена на одделението за анестезија, реанимација и интензивна нега, каде што беа преземени сите мерки за реанимација и покрај максималните напори на медицинскиот тим, пациентката почина. Инаку, како дополнителна пречка во утврдување на причините на смртта е обдукцијата која од страна на родителите била одбиена и без да се утврди стручна методологија, телото на девојчето било преземено од семејството.